Живееме во интересно време. Толку интересно што многу често се прашувам дали е проклетство или привилегија да се живее во тоа време. За себе лично, речи си го имам одговорот на ова прашање, додека општиот заклучок ќе го оставам за крајот на ова видео. Секој историски настан, секој издигнување и уште повеќе секој пропагање на поединечна култура, империја и цивилизација, секогаш значила само премин од една во друга форма на глобализација. Без оглед колку ние сакаме да признаеме или прифатиме дека е така. Не постои изолиран или недостапен дел од светот, и што е најбитно, тоа не е новитет на нашето време. Тоа е така веќе подолго време. Затоа наместо да зборуваме за глобализацијата како за нов феномен, односно феномен на нашето време, треба да зборуваме за универзалниот феномен. Ако имаме проблем со глобализацијата, имаме проблем со системот кој владее со планетава од самите почетоци на моменталната цивилизација, што значи како минимум 6000 години. Сите големи империи на антиката се апологија на глобализмот. Вавилон, Асирија, Египет, империјата на Александар Македонски, Рим, империјата на Карло Велики и така натаму. Буквално сите имале за своја цел глобализирање на ним познатиот свет. На политичките империи се надоврзуваат и религиите, кои со својата догма тежнеат кон еден духовен глобализам, промовирајќи ја тезата дека богот на поединечната религија е еден единствен и семоќен. Ако некој одлично има согледано смислата на глобалистичките идеи, тоа секако е Константин Велики, кој првен со уништувањето на тетрархијата во Римската империја и фактичкото станување единствен император, а подоцна и со кодифицирањето на христијанството во единствен систем на верување и како таков единствена официјална религија во империјата, дела кои де факто во негови раци ја ставија глобалната политичка и духовна моќ. За феномените на блиското минато и на денешницата, не ни треба посебна интуиција за да сватиме дека глобализацијата и глобализмот се во фонот на секој историски настан. Такви беа двете големи војни на 20-тиот век, глобални, односно светски. Таква беше пандемијата со шпанскиот грип. Таква беше глобалната поделба на комунисти и на капиталисти. Па дури и алтернативите на тоа како што беше движењето на неврзаните, дури и тоа беше глобален феномен. Глобална беше војната против тероризмот која започна во раните години на овој век. Глобален е феноменот на климатски промени и на крајот од краевите денес имаме глобална епидемија со SARS-CoV-2, односно пандемија. Зошто овој подолг вовет? Очигледно овде ќе зборуваме за ово последното, за бремето на нашето доба и за сите предизвици кои доаѓаат со него. Истовремено знам дека во природата на луѓето е секогаш за своите проблеми да зборуваат со оној кој им е најблизно. Па така и во даденава ситуација, за проблемите и решенијата просечниот човек погледот го врти кон властите во собствената земја. Светот е променет и тоа одамна. Некои работи формално се оставени по старо само за да не се паничи заради нивното исчезнување. Типичен пример се уставите на сите оние земји кои за себе тврдат дека се демократски. Во тие устави, многумина во овие случувања видоа спас и гаранција од глобално наметнатиот режим на паника, тестирања, затворања и укинување на декларираните и утврдени човекови права. И последно, во тие устави се гледа гаранцијата за избегнување на обврската од задолжително вакцинирање. Во повеќето од тие устави стои дека земјата е суверена и дека тој суверенитет произлегува или му припаѓа на народот. Во повеќето од тие устави се гледа повикувањето на Ниринбергскиот кодекс против присилен медицински третман. Пракса која најстрого е забранета, нагласувам, според Ниринбергскиот кодекс за неповредливост на човековиот интегритет и на поедините устави кои се повикуваат на истиот тој кодекс. Се во ова, во последниве неколку години предизвика издвојување на две генерални политички сили. Едните обично групирани околу лево, односно либерално ориентираните политички сили, се построија во таборот глобалисти, додека другите групирани во десните либертаријански политички сили се построија во таборот суверенисти. Оваа поделба особено се засели по изборот на Доналд Трамп за председател на САД во 2016 година, при што политиката на САД, која дотогаш беше дијамантскиот врв на таа глобалистичка политика,
почна и се движеше во правецот на консолидирање на американското општество дома. Суверенистичките сили тоа го почувствуваа како знак дека конечно секоја земја ќе може да биде своја на своето. За на крај, точно на една година од крајот на мандатот на Доналд Трамп се случи повторно еден глобален феномен, односно избувнувањето на пандемијата со новиот коронавирус, SARS-CoV-2. На овој феномен сме сведоци преку телевизиските екрани од крајот на 2019 година, преку известувањето за случувањето во Вухан, Кина. За да само по неколку месеци, феноменот се расшири и на европско, односно светско ниво. Првим во Италија, а подоцна и низ цел свет. И тука веднаш доаѓаме до првиот абсурд. За да го објасниме овој абсурд, ќе се послужиме со една сеизмолошка терминологија. Епицентарот, жариштето, прапочетокот на оваа пандемија е Вухан, град во Кина, со население што надминува 11 милиони жители. Онака како што логично се шират инфективните болести со директен човечки контакт, логиката налагаше да денес Вухан, а со него и Кина бидат се уште во центарот на вниманието со нивните милионски бројки на заразени и на починати. Но бидејќи нултата година на овој настан, 2020-та, е веќе зад нас, знаеме дека тоа не е така. Затоа денес, на 3 април 2021 година, денот на кој го срочувам ова видео, да ги погледнеме заедно бројките на најзначајните земји во целова приказна, вклучително и македонските, и да побараме некаква смисла. За да не се вознемируваат немирните духови од шишето на Джордж Орвел, нагласувам, анализата е на бројките кои ги наоѓаме на официјалната страна на Светската здравствена организација. Кина. 102.838 потврдени случаи и 4.851 починати. САД. 30.238.692 потврдени случаи и 547.884 починати. Италија. 3.607.083 потврдени случаи и 109.847 починати. Германија. 2.855.061 потврдени случаи и 76.775 починати. Македонија. 131.424 потврдени случаи и 3.810 починати. И сега, еден ум кој е учен на логичко размислување, тешко ќе најде логика како една заразна болест во својот епицентар, кој број 1,3 милиарди население, има помал број на случаи и речиси избројно на починати, како една мала земја со едва и 2 милиони население. Имајте го ова на ум, секогаш, секаде. Одговорите може би ќе дојдат во друго време и ќе ги донесат некои други генерации. Ние да се вратиме на нашата глобализација. Како што рековме, овој глобален проблем кристализираше генерално два табора. Во двата табора има истакнати поединци и звучни имиња. А насреде двата табора е огромното мноштво народ што изгледа по секоја цена сака да се врати во нормалноста каква што ја имаа пред почетокот на пандемијата. За жал, на огромното мноштво народ му е поважна комоцијата за одење на одмор во Грчка, зашто некои навидум абстрактни концепти како човекови слободи и права или Нирембершки кодекс. За жал, периодов толку се измешаа лончињата, а обичниот човек седи намуртено, со лицето загушено под маската и чека да се разбуди како од лош сон. За жал не е сон, реалност е. И според зборовите на прогнозерите кои очигледно како гласноговорници на планерите на сета оваа ситуација, изјавуваат дека оваа состојба ќе трае уште долго. Свесни за сознанието дека ќе трае долго, да си одговориме на дилемите од почетокот на видеото. За мене лично, живеењето во овие времиња е исклучителна привилегија. Привилегија која може да се спореди со налудничавата привилегија што има силите на отпорот во раните 40-ти години,
кога силите на Вермахтот газија се пред себе во Европа и кога нине најхрабрите, не им паѓаше на памет дека само за некоја година во Ниренберг, градот символ на нацистичките смотри, ке се одржи најголемиот процес за воени злосторство. Тоа велам, привилегија е. Слична на она што има оние малкумина што малтене со голи раце се крена на 11. октомври 1941 година. Привилегија слична на бранителите на Сталинград. Привилегија слична на волораките пожарникари во Чернобил. Затоа мојот став е сличен на оној на Че Гевара, кој велеше дека е подобро смрт на нозе, одошто живот на колена. И ако меѓу вас има некој кој верува дека слободата доаѓа само од себе и дека е доволно да се верува во планот, нели, just trust the plan, е па јас не му верувам на планот. За себе, јас сум планот. А планот е едноставен. Спротивставување на тиранијата, одбрана на човечкото достоинство и интегритет и поставување на слободата на врвот на човечките вредности. Не постои национален или државен суверенитет. Светските планери одамна го имаат глобализирано светот. А оваа пандемија само ни покажа дека владите и политичарите не одговараат ни на народ и на ништо што доаѓа од ниско, туку на една невидлива глобална водечка сила. Само затоа, отпорот мора да се препознае на едно глобално и интернационално ниво, каде ќе се препознаеме меѓусебно како луѓе со луѓе. На ист начин, на кој светските планери и нивните вазали се имаат здружено на едно глобално и транснационално ниво, така и ние, кои застануваме во одбрана на универзалните човекови слободи и права, треба да застанеме зад напорите на луѓето кои во своји раце го зедоа прометејскиот факел и ја бијат битката која веќе го има името Ниренберг 21. Тие луѓе се многубројни и ги има речиси во секоја земја. Додека со вазалите на светските планери не сакам да си ја поганам устата со изговарање на нивните имиња, дозволете да споменам дел од слободарските факели. Доктор Райнер Фулмич, германски адвокат. Лук Монтаньер, француски виролог и нобеловец. Дидиер Раулт, француски лекар и микробиолог. Джуди Миковиц, американски биохемиски научник. Роберт Кенеди јуниор, американски адвокат. Волфганг Вударт, германски лекар и политичар. Милан Босика, српски адвокат. Доктор Мила Алечковиќ, српско-француски лекар-психијатар. Доктор Вело Марковски, македонски лекар и универзитетски професор, благодарение на чиј што Facebook статус дознав за одлуката на Советот на Европа од 27. јануари 2021 година за тоа дека вакцинирањето мора да биде доброволно. Гордана Годжо, македонски активист, која на свој специфичен начин ја представува Македонија во оваа група на прометејски факели. Мауро Сандри, италијански адвокат, кој се занимава со предмети поврзани со директно оштетени лица или компании од ковид мерките во Италија. Доктор Стефано Монтанари, фармацевт, со неговата сопруга Антониета Гати, експериментален физичар и доктор по биомедицински технологии. Луѓе кои со својата научна работа во областа на наночестичките имаат дадено сериозен научен придонес, особено во испитувањето на составот на редица вакцини. А за болеста, за вирусот, јас навистина не би коментирал нешто што секако треба да биде работа на лекарите и лекарската струка. Освен да нагласам дека некои работи не можат да се приватизираат и сведат на бизнес, како што денес за жал е случај и со образованието и со здравството.
Затоа залудно е барањето од председателот на републиката до приватните болници да не бидат тоа што по закон се, само обични бизнеси. И сосем за крај, за оние што може би ќе сакаат да ме критикуваат, вооружени со јазикот на вештите во 7.5. Внимателно. Авторот на видеово, лани во ноември ги имаше сите можни симптоми кои се припишуваат на COVID-19. Температура, болки во телото, главоболка, сува кашлица и изгубено сетило за мирис, кој ден денес после месеци се уште не е комплетно повратен. И покрај сите симптоми, со помош на парацетамол, природни витамини и чаеви и пред се многу оптимизам, ни сета состојба поминав на нозе. Неважното се, никој не зарази. Нормално еден ден со една искрена медицина и јас би сакал да дознаам ништо навистина поминав и јас и многу други како мене. Уште поважно, зошто ги имавме сите жртви што ги имавме, како човештво. Но како и по сите големи несреки од минатото, така и сега, кога се ќе се заврши, ќе мораме да се свртиме околу себе и да видиме дали пустошот околу нас можел да биде избегнат. А со оглед дека сме сведоци на тоа како малиот човек станува се посиромашен од ден во ден, принуден да се повинува на така наречените ковид мерки, и како резултат на истите тие ковид мерки, вазалите на светските планери и корпорацијски магнати стануваа побогати за десетици милиарди, убедувањето дека пустошот може и мора да биде избегнат е се посилно. Јас сум Татунчо, драги пријатели. А вие, мудро одберете го својот табор. Секој добро.